Добар ден, криптоентузијасти, само мало потсетување, се наоѓаме на 13 јуни, доста битен датум. Ќе напоменеме само зошто, нормално, со оглед на фактот дека денеска стануваат јавни мејловите од СЕК на претходниот канцелар Хинмен, така да тоа е една од многу битните работи за целиот криптосектор. Ќе можеме да видиме, нели, што се разговарало внатре во СЕК, ќе видиме како тоа ќе се одрази на криптопазарот, посебно на Ripple, нормално. Дополнително мораме да напоменеме дека имаме и стапка на инфлација, Core CPI, која што исто така е исклучиво битна, во последното видео објаснивме зошто, како и нормално уште една многу битна работа е сослушување на Конгресот во однос на одлука за иднината на криптосекторот во Америка. Исто така клучна тема, така да овие три и нормално вклучувајќи го утрешниот состанок FOMC на Федералната резерва се исклучиво битни следни драйвери на криптоиндустријата, така да проследете ги, е доста битно.